Тие велни го слават денот на воскресението секоја година. Ти им велиш: „Исус е воскреснат“, они чекаат петок, понеделник, не знам каков, страдалнички, вторник, среда, четврток, петок, сабота. Исус е воскреснат. Ти го славиш денот секоја година, денот кога е воскреснат. Први, не го знаеш точниот ден, тоа е секако сигурно. Втората работа е што не треба да го славиш денот, треба Исус да го славиш. Исус се прославува кога во тебе ќе се прослави, сите ќе знаат дека си Христов. Ти ќе живееш воден од Духот, ти ќе сведочиш за Евангелието, нема да славиш се и сешто, нема да се восхитуваш на народни обреди, мислејќи дека тие те носат до христијанство. Тоа е, тие слават, значи, денови, датуми, наместо да го славиш Исус, да го прославиш во твоето срце. И тоа е многу ниско, како да речеме, ниско примитивно ниво на така наречено христијанство, а е народна обредна култура.